Идејата од каде потекна сето тоа е пред се дека сум голем фан на патики, а второ, бидејќи многу голем дел од енергијата се губи и решив токму тоа да ги комбинирам двете мои пасии, односно страсти, и да создадам не патики, туку влошки за обувки е тоа всушност и може да се стави во било какви обувки. Ова е паметната влошка за обувки, овие дискови се нарекуваат пиезоелектрични претворувачи, кога се газат и се деформираат, генерираат струја. Таа струја доаѓа, ја полни оваа мала батерија доколку не го полниме телефонот, а доколку го полниме, директно оди во овој мобилен телефон или било кој друг уред. Мојот план, мислам, моите желби се да се истражи многу повеќе оваа тематологија, како обувки, вградување на претворувачи во обувките, во возилата кога се тресат и да се искористи тоа како енергија, да се искористи вибрацијата и бучавата на зградите и слично, и сето тоа да се искористи, односно да се земе таа енергија која што веќе постои и да се искористи како електрична енергија. Со тоа се добива и зелена енергија, односно нема потреба од толку голема енергија од конвенционалните извори. Мојот тим на професори и мојот факултет беше прекрасен и секој студент го поддржува во било кој аспект. Мислам дека од тој аспект нема проблем, бидејќи професорите буквално едва чекаат интерес од студентите, меѓутоа проблемот се јавува од финансиска страна, бидејќи јас се сама купив и се сама направив. Само тоа сметам лично дека е проблем, бидејќи нема доволно нова опрема, производи кои што може да ги понуди факултетот на студентот. Па би сакала да кажам овде, многу сакам овде да останам, меѓутоа за жал нема такви простори, фирми, образовни институции и слично, каде што мислам дека би се пронашла многу повеќе. Меѓутоа, доколку се отворат во иднина такви локации, такви фабрики и слично, каде што јас сакам да бидам, зошто да не останам овде? Овде сепак е мојата држава. Би сакала и Македонија да се развие.